Овој трговец со националните интереси, замислете, треба да ги погледне во очи тутунарите на кои не им се исплаќаа ни денар субвенции. Треба да се поздрави со пензионерите на кои им скратија повеќе пензии, плус оние 8% намалена основица. Треба да ги види семејствата што добиле социјални станови, припадниците на МВР и АРМ, кои безмилосно беа напаѓани три месеци деноноќно. Треба да одржи средба со своите непријатели, новинарите, со бизнис секторот кој не му бил потребен, но и со родителите на најмладите во градинките и да ги убеди дека е добро нивните деца да учат албански јазик од 5 години. Сигурно дека нема да го направи ова, бидејќи неговата партија не се базира на проблемите од граѓаните и нивно решавање со конкретни проекти. Негова цел е да се уништи македонската економија и луѓето повторно да останат на улица. Ова сигурно дека македонскиот народ нема да му го дозволи, бидејќи ВМРО-ДПМНЕ во коалиција со граѓаните успеа да направи општество кое е репер за успех во сите сфери на општественото живеење.